Седнале и легнале на шините за возот од Грција да не влезе во Македонија. На ова се одлучија десетици мигранти од како стана неподносливо без храна и вода во меѓуграничниот простор каде се заробени со денови. Бунтот кој се случи викендов е еден од многуте кои го отсликуваат нехуманото однесување на балканските земји кон мигрантите, велат невладините. Според кој што го имаме, нормално се влече со себе и некоја недостаток на комуникација, каде што мигрантите влегуваат во голем број во Македонија, македонците ставаат специјални единици. Во петокот имавме и бунт од самите бегалци, каде што ја блокира пругата и вечерниот воз воопшто не пристигна, бидејќи пругата беше блокирана. Едноставно тие бараат одговор зашто сме задржувани. И меѓународната организација Amnesty International денеска излезе со поразителен извештај за односот на Балканот кон бегалците. Додека балканските земји ги малтретираат, Европската унија не ги прифаќа, е насловот на неколку месечниот извештај. Мигрантите се жалат дека српската полиција ги тепала со клоци и боксови во близина на унгарската граница. Многумина од нив се принудени да платат подкуп до 100 евра на нивното патување низ Балканот. Стотици мигранти во Македонија се чувани на места со ограничен пристап со вода, тоалети и здравствена заштита. Луѓето кои поминале низ прифатните центри раскажуваат како полицијата ги тепала и ги терала да спијат на скали, без кебиња, храна и вода. До овие приказни организацијата дошла преку разговори со бегалци кои поминувале тука. Каква е точно состојбата на терен и во затворените центри е тешко да се утврди, оти ретко кому му е дозволен влез, велат од Хелсинскиот комитет. При влезот во нашата држава и од страна на граничната полиција, но и од страна на специјални единици, значи специјалци, се употребува физичка сила. Таквите информации доаѓаат и од другите луѓе кои што со други невладени организации, а се на лице место. Од МВР пак денеска пристигна сообштение во кое пишува дека се издадени 9000 потврди за намера за азил и дека Црвениот крст дал прва помош на повеќе од 200 луѓе во меѓузоната.